45-та седница на Советот на општина Струмица имаше 18 плус една дополнителна, која не ја достави градоначалникот пред седницата, а тоа е збратимување на општина Струмица со општина Бело Полје од Црна Гора. Повеќе точки од дневниот ред беа за легализација на бесправни објекти и како што истакна и градоначалникот, наша политика на Советот и на градоначалникот сите објекти да ги легализираме. Значи, сите објекти кои денеска има некој проблем, па затоа беа дадени на Совет на општина Струмица, донесовме одлука за нивна легализација. Важно, значи, точка беше квартално извршување на третиот квартал на буџетот, како што истакна градоначалникот, околу 50% е реализиран буџетот, приходите, значи, и се надевам дека до крајот на годината, бидејќи знаеме сите фирми и граѓани, обично на крајот на годината си ги плаќаат обврските према општината, очекуваме пак висок процент, иако оваа година, како што истакна и градоначалникот, имаме проблем со извршување на буџетот, бидејќи, како што знаеме, беше донесен законот за легализација, значи, сите граѓани може да легализираат објекти само за 1 евро од квадрат, исто така и за стопанските објекти, за фабрики, за магазините беше намалена ставката за плаќање на ордерно на градежно земјиште, па така очекуваме, можеби 100% нема да се исполни буџетот. Имавме, значи, и три точки за јавно претпријатие за комунални дејности, за измена на некои плаќање на граѓаните према услугите што ги вршат комуналец. И исто така беа дадени имињата за формирањето на Комисијата за малолетничка превенција и беше интересно можеби да се прочитат, меѓутоа претседателката или заменик претседател на комисијата не ги прочита новите предлози за новите имиња на улици, мостови и некои општествени објекти.